Насловна страна на денешниот дневник. Охрид го празнува денот на ослободувањето. Донација за Охридската градинка од почесниот српски конзулат по повод патронатот. Инфлацијата речиси 20%, потрошувачката кошничка 51.500 денари. Да се намали сиромаштијата, им порачаа охријани на своите пратеници во собранието. Агенцијата за храна и ветеринарство повлече токсично млеко од пазарот. Со содржините во дневникот започнуваме по временската прогноза. Останете со нас. Во Охрид по свежото и макловито утро, во декот на денот времето претежно сончево со локална облачност, ветровито и свежо со измерени максимални 16 степени Целзиусови. Во декот на ноќта понеделникот вторник ќе биде ветро и свежо. Утре во западна, северозападна и северна Европа, како и на североистокот стариот континент, времето облачно и нестабилно со врнежи од дожд, проследени со ветер и ниски температури. Во останатите делови од Европа, претежно ветро со локална облачност и релативно топло време. На Балканскиот полуостров во вторник времето претежно сончево со локална облачност, ветровито и свежо. Во централните делови од полуостровот зголемена облачност, максималните дневни температури на Балканот од 13 до 19 степени Целзиусови. Во Македонија во вторник судено и маловито утро по котлините и долините. Во текот на денот времето сончево, ветровито и свежо со слаб североисточен и северозападен ветер. Минималните температури од 2 до 11, максималните дневни температури утре во Македонија од 13 до 20 степени Целзиусови. Во Охрид во вторник свежо утро, во текот на денот времето претежно сончево, ветровито и свежо. Ке дува слаб североисточен ветер, минималната 7, дневната 16 степени. Во среда и четврток свежо утро и температура од 4, односно 5 степени, а во текот на денот времето претежно сончево и свежо со дневна температура до 16, односно 13 степени. Во петок времето умерено облачно и нестабилно со услови за слаб и локален дожд, минимална за 7, дневната 11 степени Целзиусови. Ноември, месец на бесплатна реклама на ТВМ. Во време на тешка економска криза, ТВМ ја помага локалната економија со бесплатно отстапување на својот рекламен простор. Обратете се на нашите телефони за вашиот бизнис да стане видлив во регионот. Добре дојдовте во светот на Кармен Бау Центар. Во беспрекорно уреден продажен простор, купувањето во еден Бау Центар никогаш не било попријатно. Со гордост ви го представуваме нашиот шоурум Мараци, со најголем избор на плочки од Мараци и санитарија од светски познатите брендови Грое, Колпасан, Идеал Стандард, Рока, Унитас. На располагање ви е нашиот архитект, кој ќе ви помогне во осмислување на вашиот проект. Располагаме со најбогатата палета на ламинат во државава. Одберете од стоте различни дизајни на Swiss Krono. Покрај стандардниот избор на фасадните системи Knauf и Бекамент, ви нудиме богат избор на професионален алат на реномираните производители Bosch и DeWalt. Кармен Бау Центар на улица Железничка.
Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ. 78 години, слободен Охрид. Градот денеска го чествува херојството и жртвата на младите партизани кои ги положија своите животи на олтарот на слободата во која ние денес живееме. Денот на ослободување на Охрид, 7 ноември, свечено одбележан со положено свежо цвеќе пред спомениците на жртвите, културно-уметничка програма и пораки за заедништво и просперитет. Охрид живее слободно 78 години. Градот денеска го чествува херојството и жртвата на младите партизани кои ги положија своите животи на олтарот на слободата во која ние денес живееме. Низ историјата Охрид и Охриѓани секогаш знаеле да ги препознаат вистинските вредности и да застанат на страната на човеколюбието, правдата и слободата, истакна градоначалникот во своето обраќање на централната свеченост по повод 7 ноември, денот на ослободување на Охрид. Оживотворување на идеалот за слобода се реализира со застанување на македонскиот народ на страната на антифашистичката коалиција во Втората светска војна, во која беа положени илјадници животи за конечна победа и слобода на Македонија, кажа Пецаков. Денес, 78 години потоа, жртвата на нашите херои не обврзува да ја сочуваме и збогатуваме слободата со новите содржини кои ги наметнува современијата. Ако идеалот на нашите илјенденци и партизани беше национална слобода, денес слободата во Македонија треба да се освои на секој сегмент од живењето и работењето за секој граѓанин. Верувам дека ние како генерација успешно се справуваме со овој предизвик, а со тоа се ставаме на страна на демократските и просперитетните државни заедници. Исто така уверен сум дека како локална власт ги правиме најдобрите чекори за развој на Охрид и негово уште потврсто етаблирање на мапата на најпрепознатливите светски дестинации. Со едноминутно молчење беше оддадена почит на борците кои ги положија своите животи за ослободување на Охрид. Љубиша Машанови, подпредседател на Сојузот на борци од Охрид и Дебрца, ги подсети присутните на фронталниот напад и жестоките борби кои рано утрото, во 3 часот пред 78 години, довеле до извојување на победата. Денес на овој значаен празник ја имаме честа и големо задоволство припадници од различни генерации да ја споделуваме гордоста што сме заедно во одбележување на датумот кој го означува времето што треба да го памтиме и да не го заборавиме, кажа Машанови. На овој голем празник да се посетиме дека без почет кон минатото нема ни просперитет на сегашност, ниту одобрајнина. Секоја генерација има своја борба и свој стремеж. Нашиот стремеж е кон подобар и подостојнствен живот, со оваа цел нашата земја да биде заеднички дом за сите наши граѓани, својата иднина, иднината на идните поколенија. Нека овој ден биде подсетник дека во животот секој ден е борба. Борба за подобар живот, борба за градење на подобро утре, поздраво општество, борба за политичка стабилна економски напредна држава со светла иднина и безбеден дом за сите наши граѓани. Делегација утро положија свежо цвеќе пред спомен обележјата на борците на народно-ослободителната борба во спомен паркот на Револуцијата, пред спомен обележјето на Јасна Ристеска во селото Рамне, каде се одржа панихида и културно-уметничка програма. Свежо цвеќе беше положено и пред спомен обележјата на НОП кај градските гробишта, градскиот парк, основен суд, дворот на училиштето Свети Кирил и Метод. Чествувањата по повод 7 ноември продолжуваат со свечена приредба по повод патрониот празник на детската градинка Јасна Ристеска во спортската сала Билјанин Извори. А истите ќе бидат заокружени со 7 ноемвриски концерт на учениците на музичкото училиште Методи Патче во концертната сала на училиштето. Охридската градинка Јасна Ристеска го одбележува својот патронат. Јавната установа Детска градинка Јасна Ристеска одбележува 59 години од основањето. Од градинката која го носи името на младата партизанка Јасна Ристеска, го честитаа денот на ослободувањето на Охрид од фашистичкиот окупатор. Делегација од градинката положи свежо цвеќе пред бистата на хероината во село Рамне. Дечињата на возраст од 4 до 5 години под водство на воспитниот тим Ружица Томовска и Габриела Дејковска
се представија со две стихотворби «Јасна ристеска» и «Празникот на мојот град» по повод празникот 7 ноември. Градинката од обштествено одговорни граѓани доби вредни донации 20 креветчиња за дечињата во јаслените групи и 12 смарт телевизори со најнова технологија, кои овозможуваат забава и поефикасна едукација на дечињата. Да вложуваме во иднината на нашите дечиња и градот да стане поубаво место за живеење, порачуваат од градинката. Децата со своите воспитувачки од сите клонови на градинката подготвија програма која ќе ја покажат на свечена приредба по повод патронатот во спортската сала Билјанини извори. Почесниот конзулат на Република Србија во Охрид по повод 7 ноември обезбеди донација од 12 телевизори од марката Тесла, наменети за сите градинки во општината. Конзулот Михајло Филев на своите сограѓани им го честита денот на ослободувањето на Охрид од фашистичкиот окупатор. Со кој ќе се овозможи поефикасна едукација и забава на нашите најмили дечиња, кои се наше најголемо богатство иднина. Почесниот конзулат на Република Србија со поддршка на амбасадата на Република Србија во Македонија, владите на Србија и Македонија, општина Охрид и општините во регионот ќе се работува секогаш, ќе помага во реализација на општествените проекти во интерес на граѓаните за уште подобра функционалност во сите сфери и да се забрза и олесни со работката на сите полиња, како економијата, стопанството и туризмот. Идеалните билатерални односи помеѓу двете пријателски држави, цврсто подадената рака помеѓу двата братски народи, ќе генерира мир, стабилност, безбедност, кој ќе се одрази на целиот регион и ќе има успешна соработка во сите сегменти. Нашиот Охрид нека биде слободен и вечен, а ние да се стремиме да создадеме корисни идеи за модерен и развиен град. Храната се поскапа, инфлацијата достигна речиси 20%. Трошоците за живот во октомври 2022 година во однос на октомври лани бележат зголемување од 19,8%, а цените на мало од 15,4%, соопшти Државниот завод за статистика. Во однос на септември годинава пак трошоците на живот се поголеми за 1,4%, а цените на мало за 0,6%. Пораст на индексите на трошоците на животот во октомври 2022 година во споредба со претходниот месец е забележан кај свежиот и разладениот зеленчук, освен компирите и другите коренести плодови за 7,3%, млекото за 5,9%, сирењето и урдата за 5,7%, месото за 3,6%, прехранбените производи не спомнати на друго место за 3,2%, рибата и морските плодови за 2,8%, лебот и житата за 1,8%, кафето, чајот, какаото за 1,4%, шекерот, джемот, медот, чоколадата и кондиторските производи за 1,1%, виното за 0,9%, минералната вода, газираните пијалоци, соковите од овошје и зеленчук за 0,5%, пивото за 0,4% и жестоките пијалаци за 0,3%. Намалување на индексите на трошоците на животот во октомври 2022 година во споредба со предходниот месец е забележано кај свежото и разладеното овошје за 3,6% и маслото и маснотиите за 0,8%, кај услугите за сместување за 12,4%, туристичките аранжмани за 10,4%, воздухопловниот патничкиот транспорт за 1,7% и друго. За необходните трошоци на едно четиричлено семејство, само да се прехрани и да одржува хигиена, во октомври биле потребни 51.514 денари, пресмета Сојузот на синдикати. Минималната синдикална кошница во октомври е зголемена за 1290 денари во однос на септември. Од почетокот на годината синдикалната кошница е зголемена за 15.703 денари, а во споредба со ланскиот октомври за 16.940 денари. Сојузот на синдикати на Македонија континуирано ја следи економската состојба во државата, а посебно од аспект на обезбедување на основни екзистенцијални права за достоинствен животен стандард на работниците и граѓаните,
Како најголем и репрезентативен синдикат, загрижени сме и сметаме дека работниците и граѓаните ќе бидат доведени до тешка економска социјална положба со зголемувањето на инфлацијата во државата, соопшти синдикатот. Да се намали сиромаштијата во земјава, порачаа охриѓани до пратениците. Младите пак побараа подобри услови за живот и отчетност на институциите за работата. Ова се дел од пораките кои охридските пратеници ги слушнаа на средбите во рамки на караванот, собрание за граѓаните кој денес беше во Охрид. Караванот собрание за граѓаните престојуваше меѓу охриѓани. Четворицата охридски пратеници од позицијата и опозиција, Жаклина Лазариска и Лазо Танески од СДСМ, како и нивните колеги од опозицијската ВМРО ДПМН, Лидија Петковска и Грацијала Бакрачевска, имаа средби со нивните сограѓани. Охриѓани им упатија пораки на народните избраници. Појче да работат, помалу да спијат. Не се работат да го мрзиш на кого. Овие не само појди, крени два прси и здраво. Нашите појте да работат и појте да внимават на сиромаштијата, не да ја оставаме за безлепче да нема да јада. Да знаат што ќе зборуваат и тоа да се однесуваат и на другите луѓе овие што не сме пратениши, да имаме плати подобри ние, да растат платите, ама да и да и заработуваат овие што работат. Целта на караванот е на средбите лице в лице да се слушнат проблемите, забелешките и потребите на граѓаните, кои пред две години ги избраа на парламентарните избори своите представници за да ги застапуваат заедничките интереси на заедницата. Жаклина Лазаревска напомена дека е задоволна од средбата со граѓаните. Посебен впечаток ја оставила средбата со средношколците, кои поставували прашања и барале одговорност од институциите за нивната работа. Меѓутоа имаше голем дел на прашања од младите за тоа дали ќе се среди еднаш работата на институциите и правниот систем во државата, како би тие сакале да останат и да живеат тука, како не би размислувале заради тие прилики да одат надвор од државата или надвор од Охрид. Заклучивме заедно дека треба да работиме, дека работиме и со скринингот сега со Европската Унија. Всушност, за нас отпочнува еден пакет на усогласување на нашето законодавство, меѓутоа и работата на институциите и отчетноста на работата на институциите. И верувам дека тоа ќе биде едно давање на вистинска насока и правец за функционирање на државата. Лидија Петковска, пратеник од ВМРО ДПМН, укажува дека средбите со граѓаните се во насока да се слушнат пофалби и критики за нивната работа. Подсетува дека покрај овие средби нивната пратеничка група има и нивна канцеларија каде што граѓаните може да ги доставуваат сите забелешки и потреби. Ние сме во секојдневна комуникација со граѓаните, дали е тоа телефонски разговор, дали е разговор во моменти прилични контакти и средби. Се што е од нив произлезено како предлог, како барање, дали да биде предлог амандман на буџет, како што беше од типот на велосипедската патека Охрид Струга, поднесен амандман кој што го поднесовме, се изгласа, меѓутоа веќе гледаме дека е спорен и дека сега веќе министерот ја префрла топката на градоначалниците на општините Охрид и Струга. Така да ние што е се што е во наша моќ, ние гледаме да превземеме и да им излеземе во пресред на граѓаните. Мобилниот парламентарен караван собрание за граѓаните се организира во рамките на програмата за граѓанска подршка. Станува збор за 10 годишен проект, поддржан од Швајцарската агенција за развој и соработка, а со поддршка од Швајцарската амбасада во земјава. До 2 денари поскапуваат бензините, поевтинува дизелот. Цената на бензините од ноќеска на полнок се зголемува за 1,5 до 2 денари за литар, а дизелот поевтинува за половина денар, одлучи денеска регулаторната комисија за енергетика и водни услуги. Со одлуката се врши зголемување на малопродажните цени на нафтените деривати во просек за 0,62%. Малопродажната цена на бензинот Евросупер БС95 се зголемува за 1,5 денари за литар и ќе изнесува 94 денари.
додека Евро Супер БС-98 поскапува за 2 денари за литар и ќе се продава за 96,5 денари. Малопродажната цена на евродизелот се намалува за половина денар и ќе изнесува 98,5 денари за литар. Малопродажната цена пак на екстралесното масло за домакинство не се менува и останува 93 денари за литар. Со одлуката на регулаторна за 0,072 денари за килограм се намалува малопродажната цена на мазутот, кој сега ќе чини 49,995 денари. Агенцијата за храна и ветеринарство повлече од продажба небезбедно трајно млеко Милкано поради присуство на токсин. Агенцијата за храна и ветеринарство информира дека од продажба се повлекува небезбедно трајно млеко Милкано со 3,2% масленост поради присуство на алфатоксин М1. Агенцијата ги повика потрошувачите кои го имаат купен овој производ со конкретен серијски број истиот да не го консумираат и да го вратат на местото од каде што го купиле. Станува збор за трајно млеко Милкано со 3,2% масленост со серијски број лот FD04, датум на производство 5.10.2022, рок на употреба до 4. март 2023 од производител Млечна индустрија Градачат с Босна Херцеговина, а увезено од Стокомак до Скопје. Се наведува во сообщението на Агенцијата за храна и ветеринарство. Од Синџерот Маркети, каде што се продава овој производ, преку сообщение на Фейсбук и повикаат своите купувачи доколку го купиле овој производ, истиот да го вратат во нивните маркети, пошто ќе им биде надоместен целиот износ. Поради овој пропуст додаваат, оттаму повеќе нема да соработуваат со оваа млекара. Воедно ви информираме дека останатите датуми од овој производ, како и останатите Милкано производи, не се спорни во овој случај, се наведува во сообщението од маркетот. А во продолжение да ги погледнаме и вестите од светот. Шефот на Српската дипломатија Ивица Дачич за Радио Телевизија Србија изјави дека маските треба да паднат и да се види дали Бриселскиот договор постои или не. Ако САТ-ја не може да излезат на крај со Курти, тогаш тоа е или нивна немоќ или нивна премолчена согласност, посочи Дачич. Министерот за надворешни работи рече дека Бриселскиот договор го потпишал додека бил премиер. Според него, Србија не е страна во конфликтот. Србија се бори за заштита на Бриселскиот договор. На прашањето дали Западот ќе може да изврши притисок врз Приштина, шефот на Српската дипломатија вели дека не знае дали може да извршат притисок врз Приштина, но дека никој во Србија не верува дека не можат. Коментирајќи го излегувањето на Србите од косовските институции, Дачич рече дека ова е историска одлука и дека ја поддржува. Председателот Владимир Путин за време на неодамнешниот разговор со неговиот француски колега Емануел Макрон изјавил дека нуклеарните напади врз Хирошима и Нагасаки покажуваат дека не треба да ги напаѓате големите градови за да завршите војната. Пренесуваат светските медиуми според написите западните сојузници како и Украина, веќе по долго време предупредуваат на закана од руски нуклеарен напад. Вашингтон располага со разузнавачки информации кои укажуваат дека високи руски представници неодамна разговарале како и кога Москва би можела да употреби тактичко нуклеарно оружје во Украина. Кинескиот председател Ши Џинпинг во петокот ги осуди нуклеарните закани на Кремљ. Рускиот председател пак во разговор со Макрон ја споменал Хирошима, што кај францускиот председател предизвикало значителна вознемиреност. Двајцата председатели несомнено разговарале за ризикот од употреба на нуклеарно оружје, според него Путин сака да ја пренесе се пораката дека сите опции се на маса во согласно со руската нуклеарна доктрина. Инаку според написите, Макрон неколку пати разговарал со Путин. 35 катницата Емер Солитер, која се наоѓа во близина на познатиот Бурџ Калифа, највисоката зграда во светот, се запали рано утрово во Дубај. Во овој пожар делумно изгорел пасијансот, јавуваат локалните медиуми. Пожарот е локализиран, но засега нема информации за жртви. Зградата му припаѓа на енергетскиот гигант Емар. Емар и канцеларијата за медиуми на градот Држава Дубај исто така не издадува никакво сообщение. Повикувајќи се на очевици, локалните медиуми јавуваат дека пожарот започнал во долниот дел на зградата, а потоа се проширил нагоре. Дубај, градот на облакодери, извести за голем број пожари во своите високи згради во последните години. Питер Фелдман, контроверзниот градоначалник на германскиот финансиски центар Франкфурт, преку граѓански референдум е сменет. Функцијата покажа резултатите од вчерашното гласање.
Повеќе од 95% од гласачите гласа за отповикување на Фелдман, политичар од Централно-левичарската социјалдемократска партија. Тој се соочува со обвинувања за корупција и неговиот мандат беше исполнет со гафови. Фелдман го призна поразот. Конечните резултати официјално ќе бидат познати во петок. 64 годишниот Фелдман со месеци е под притисок и му се суди пред судот во Франкфурт поради сомневање за корупција. Освен тоа е познат и по гафови, како онај кога во историското градско собрание Ремер му го грабна трофеот од Лигата на шампиони на фудбалскиот тим на Айнхартхарт. Раководството на Айнхартхарт тогаш го прогласи за непожелна личност на својот стадион. Тука е крајот на првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам за вниманието. Довидување.